Откако СДСМ ја презеде локалната власт во Штип, само во населбата Баби се инвестирани над 200.000 евра. Ова на пресконференција денеска го кажаа од Обштинскиот партиски огранок. Жителите на Баби го забележуваат овој позитивен тренд, затоа што една од главните витални сообраќајни артерии во населбата, улицата Крушевска република, доби нов и квалитетен слој асфалт. Асфалтирањето на оваа улица се одвиваше во две фази. Прво, беа асфалтирани 1300 метри квадратни, а минатата недела беа асфалтирани 4150 метри квадратни со сума од над 1,8 милиони денари. Со новиот слој асфалт се обезбедува квалитетен сообраќаен проток за десетини илјади жители, но и за сите минувачи во оваа населба. Во периодот што СДСМ ја предводи локалната власт, во населбата Баби се изградени две нови улици, односно улиците 6 и 7, а се работеше на санација на веќе постоечки канализациони и водоводни линии, како и на изградба на топол премин за учениците од основното училиште Славејко Арсов до просториите на спортската сала. После 25 години асфалтирана улица, главната улица Крушевска република, населбата број околу 10 жители благодарение на општина на градоначалникот и се во план други инвестиции да се 3-4 улици да се асфалтираат наредната година.